Ова е мојот апел и молба до сите. Сега е време кога мора да бидеме внимателни и одговорни, но не и преплашени. Не смееме да го потценуваме вирусот. Мора да го држиме што подалеку од себе и од нашите блиски. Ова не му се случува на некој друг. Оваа опасност е веќе меѓу нас. Вестите од светот за бројките на заболени и починати се страшни и раснат секојдневно. Многу земји изгубија илјадници свои граѓани. Заеднички може да влијаеме на овие бројки само ако секој од нас лично се вложи. Физичкото растојание кое мора да го одржуваме меѓу нас е всушност растојанието меѓу нас и болеста. Нашето слободно и опуштено однесување во нормални услови е исклучително опасно во вонредни услови. Да бидеме хумани и солидарни, бидејќи сите сме загрозени. Да не ги стигматизираме заболените, затоа што секој од нас може да биде во ризик. Она што треба да го направиме е едноставно: да останеме дома.